Добра вечер, почитувани гледачи. Јас сум Анастасија Илиевска, а вие гледате За или Против. Вечерашното гостување и вечерашната тема ќе ја посветиме на многу значаен дел од нашето секојдневие, нешто што ни ги олеснува секојдневните активности и нешто што во суштина ја представува иднината. Вечерва ќе зборуваме за дигиталната трансформација, а во фокусот ќе ни биде и самитот, односно дигиталниот самит на Западен Балкан, кој што ќе се случува на 1 и 2 октомври. Гостин во студиото е министерот за дигитална трансформација Стефан Антоновски. Добра вечер. Добра вечер, ви благодарам на поканата и поздрав до вашите гледачи. Како што напоменав и во најавата, 1 и 2 октомври Македонија ќе биде домаќин на дигиталниот самит на Западен Балкан. Ова звучи доста убаво, меѓутоа верувам дека е многу значајно за нас. Што ќе се случува на дигиталниот самит и кој се ќе биде гостин? Па така е, после 5-6 изданија на дигиталниот самит, конечно повторно се враќа дигиталниот самит во Скопје. Последниот пат е организиран таму 2018 година и можеби тоа се и последните од блесоци на Македонија во полето на дигитална трансформација и затоа беше честа голема да по година и пол дена пауза, кога не се организираше дигиталниот самит на Западен Балкан, ние преземеме врската одговорноста да го организираме. Можам да кажам дека ќе биде импозантна бројката на учесници, бројката на панелисти, бројката на гости. И второ, треба да знаат граѓаните дека го организираме со 0 денари од буџетот на Република Македонија. Сите средства кои што ги обезбедивме од нашите партнери и поддржувачи. Како министерство стоиме на чело на организацијата, заедно со RCC, Регионалниот совет за соработка, кој што е тело на Берлинскиот процес, што носи поддршката доаѓа од Европската унија, практично како партнери коорганизатори влегуваме во овој самит. Имаме гости буквално од секаде, повеќе од 55 панелисти, говорници. Вака впечатливи би биле, да ги спомнам, дека премиерот ќе го отвори главниот дел на самитот во четврток, изутрина. Потоа имаме Рената Николај, заменик генерален директор на директоратот за Конект, за поврзување за телекомуникации на Европската комисија. Го имаме Томас Ламанускас, кој што е заменик генерален секретар на Меѓународната телекомуникацијска Унија, Амер Капетановиќ од RCC, генералниот секретар, моите колеги министри кои што доаѓаат од целиот регион на Западен Балкан, 6, практично 5 и Македонија. Имаме голем број представници од приватниот сектор, затоа што го направивме овој самит да не биде политички собир, туку да поврземе бизнис заедницата, високата школа, академијата, универзитетите, факултетите, институтите, така што ќе имаме највисоките представници на Visa, на Deutsche Telekom, високи представници од Microsoft, од Fortinet, од Volt, како сребрен спонзор се појавува, така што една склопка на приватен сектор, на влади од регионот и пошироко. Јас се обидов да извадам од каде се имаме представници. Например, самитот првиот ден на малата сцена ќе почне со поранешниот министер за дигитализација на Полска, Јануш Чешински, со кој што ќе зборуваме за нивната врвна апликација Е-мобивател. Потоа имаме Германија, Италија, САД, Обединетото кралство, ќе биде Кейт Марш од бордот на директори на Британскиот совет, Естонија, Франција, имаме Фабрис Делмейда од Универзитетот Пантеон Асас, Италија, представници од целиот регион буквално и голем дел на представници и од Македонија. Сигурно ако продолжам да кажам ќе сгрешам, но навистина ќе биде одлична бројка и повторно Скопје го поставува на мапата на дигиталната трансформација, а Македонија како држава која што предводи дел од процесите на дигитална трансформација во регионот. Имаме со што да се пофалиме и овој самит ќе биде шанса да покажеме што сме сработели и што планираме да работиме. Споменавте дека ќе има гости и панелисти од различни сектори, и од политичкиот живот, и од приватниот сектор, и од универзитетите. Зошто е ова важно? Зошто е важно ова мрежа, ова поврзување да биде и во реалниот живот, не само на дигиталниот самит? Што тоа значи за дигиталната трансформација? Ова е една иновација која што ја правиме. Обично на самитите на кои што сум зборувал изминатив период, бев и во Романија, и во Полска, и во САД, и во Германија, зборуваме за еднолични самити кои што
или имаат представници од бизнис заедницата, или станува збор за државни или владини настани. Ние направивме еден вид иновација во која што се обидуваме да направиме еден бленд, еден микс на сите области, и тоа на паритетна основа. Ако еден панел, да речеме, има 5 говорници, имаме по еден представник од сите области, затоа што сметав дека таа дебата која што ќе биде на панелите, потоа ќе се пренесе и во експо делот кај што приватниот сектор ќе си ги презентира своите нови иновации, пронајдоци, нови пристапи на работа и ќе поттикне дискусија која што ќе значи соработка. Затоа што Македонија е еден интересен пример, Естонија го има истото. Ние се потпираме на приватниот сектор во развојот на дигитализацијата на државата. Не секоја држава го има тој пристап, некои од државите имале голема администрација која што разбирала IT и обично се потпирале на агенции за дигитализација внатре во државниот сектор и на тој начин функционирале. Македонија уште одамна, уште пред 15-20 години избрала патека да се потпре на приватниот сектор, што домашен, што меѓународен, за развој на своите алатки. И според мене тоа е добар пристап, затоа што го мотивирате, го поттикнувате приватниот сектор да развива решенија за државата, во исто време развивате и одговорност кај нив да станат општествено одговорни компании да ја помогнат на државата, а од друга страна ја надминувате она неефикасност која што знаеме дека државната администрација ја има, така што овој самит ќе биде поле и за таков вид на дискусии, затоа што во новите сфери на делување, вештачката интелигенција, сајбер безбедноста, интероперабилноста, поврзувањето на институциите, приватниот државниот сектор, секако мора и предпочита да има соработка. И овој самит ќе биде токму тоа, да овозможи платформа за размена на мислења. Јас ја промовирав минатата недела мобилната апликација за самитот, која што исто така помага на таа комуникација. Секој кој што ќе биде присутен на самитот како гостин или како говорник, може да закаже состанок, може да комуницира со сите други кои што имаат апликацијата, и тоа е уште една можност да имаме самит пред самит или средби пред да започне официјалниот дел од самитот. Многу е важно што имаме представници од повеќе сектори и од целиот свет, по што вие го кажавте, но што Македонија добива од овој самит покрај тоа што ќе биде нели Скопје центарот каде што ќе се случува дигиталниот самит, што македонските граѓани добиваат како бенефит од овој самит? Често го добивам тоа прашање кога се организираат панел дискусии или самити, што конкретно добиваме ние од тоа, и едно од размислувањата дали воопшто да се организира, и мојата теза беше ако ништо не добиеме како заклучок или како придобивка, тогаш можеби не треба да се впуштаме во една сериозна организација. Но успеавме да издействуваме, да најверојатно ќе донесеме како заедничка декларација на самитот 6 министри представници на земјите од Западен Балкан, со кој што ќе повикаме Европската унија да ги признае придобивките за роуминг како дома, за оние кои што патуваат, знаат дека ако патувате, да речеме, во Србија, во Босна и Херцеговина или во Црна Гора, во моментот не плаќате роуминг. Само се приклучувате на некој од прифатените мрежи кои што соработуваат со вашиот домашен оператор и не плаќате за интернет или за повици и така натаму. Истото две држави го добија и со Европската унија. Целата Европска унија веќе го има за своите држави членки, но Украина и Молдавија успеа да издействуваат да и за нив истото важи како правило. Нас ни се дадени определени задачи од Европската комисија кои што треба да ги исполниме, и на овој самит ќе повикаме Европската унија да го динамизира овој процес побрзо да трае, и јас сум убеден, го кажав тоа и на пресконференцијата минатата недела, дека Македонија ќе биде прва која што ќе ги исполни условите кои што треба да се исполнат за бидеме дел од таа зона на бесплатен интернет и комуникација, и се надевам дека наредната година со лобирање ќе успееме да добиеме, макар и другите држави да не се подготвени да следат. Кога тоа беше овозможено за Украина и Молдавија, се ќе направиме како влада и јас лично како министер да издействуваме да во моментот кога ќе ги исполниме стандардите и условите кои што се бараат од нас, а сме во многу напредна фаза, да тоа го добиеме како можност. И самитот ќе биде подстрек за Европската унија затоа што ќе има високи представници присутни да тоа го направат што побрзо за Западен Балкан и да покажат една отвореност кон Балканот. Споменавте дека овој дигитален самит повторно ја враќа Македонија како дигитален лидер во регионот, и Македонија своевремено беше дигитален лидер, направи значајни промени кога станува збор за дигитализацијата, но ни се случи еден период каде што имавме сериозен застој, па би рекла дури компликација за вие кога дојдовте сега да ја продолжите таа дигитална трансформација. Ќе се врати ли Македонија повторно на оној пиедестал дека е лидер во дигиталната трансформација? Па правиме крупни чекори напред. Јас ќе го искористам мојот говор на самитот да зборувам за мобилната апликација која што ја најавив. Ние сме во финална фаза на развој на таа прва тест фаза
на мобилната апликација и ќе бидеме прва држава од регионот која што ќе има таква мобилна апликација. Јас ја нареков мобилна супер апликација. М-услуги е апликација која што ќе ви нуди и услуги како граѓанин, но ќе го имате внатре и дигиталниот паричник со вашите лични документи. И ова ќе биде проектот кој што најверојатно ќе го обележи Министерството за дигитална трансформација во овој прв мандат од своето постоење, практично прва година од своето постоење, затоа што ќе биде нешто кое што граѓаните ќе им ја доближи државата на дланка. Нема да има потреба да бараат стотици, десетици веб страници, да се логираат и одлогираат по неколку пати, туку секој им биде на достап на нивната рака, затоа што тоа е начинот да се доближите, да ги доближите услугите и да се доближите како држава до граѓаните. Ќе ја промовираме на дигиталниот самит. Правиме чекори кои што јас кажав на почетокот на мандатот, можеме да ги правиме затоа што дигитализацијата не бара толку многу ресурси и толку многу време за да стасате до некои чекори кои што сте ги пропуштиле. Напротив, можете да прескокнете некој чекор и да одите понапред од останатите. И го искористивме периодот на силно лидерство на премиерот Мицкоски, кој што разбира дигитализација, ја разбира и како наука, ја разбира и како пракса, и тој подстрек кој што го води премиерот прави да на Министерството за дигитална трансформација му биде многу полесно да реализира проекти, и на тој начин ние имаме крупни резултати изминатава година. Секако за да станеме лидер во регионот, ќе треба да направиме уште неколку чекори кои што се сериозни во насока на олеснување на животните настани на луѓето, значи да секој животен настан кој што го поменуваат луѓето, од раѓање до брак, до запишување дете во градинка, во училиште, до имот, возила, потврди за неосудуваност, сето тоа кога ќе се заврши како круг, тогаш ќе можеме да зборуваме дека сме направиле навистина крупен чекор напред. Јас често зборувам, дигитализацијата не сме да биде приказна меур, политика сама за себе. Ние не смееме да се дигитализираме за да бидеме дигитализирани, туку за да им олесниме на граѓаните подобро, побрзо, поефикасно да стигнат до потребната услуга, и второ да се бориме со корупцијата. И мислам дека правиме едни тивки мали победи со закачување на некоја нова институција на платформата за интероперабилност, кога полесно ќе комуницираат помеѓу себе институциите, па полесно ќе откријат некое кривично дело, кога полесно ќе комуницираат институциите за да дадат некоја услуга побрзо на граѓаните, и тоа ќе биде нашата задача и во наредниот период. И се надевам дека со уште покрупни инвестиции од следната година ќе успееме да ги стигнеме зацртаните цели. Ја споменавте апликацијата, би сакала уште кратко да се задржиме на неа, бидејќи споменавте дека дигитализацијата не е важна само на едно место да бидат документите, туку и граѓаните да можат лесно да ја користат. Ќе биде ли лесна апликацијата дури и за повозрастните граѓани, за да можат лесно да ја користат? Да речеме помладите некако полесно користат дигитални алатки, меѓутоа дали ќе биде лесно достапни и разбирлива за повозрастните граѓани? Сме разговарале баш во оваа емисија кога се зборуваат дигиталните вештини, и порано пристапот беше ајде да ги обучиме сите да користат. Сега пристапот на IT компаниите, а јас го применувам, е како толку едноставно да ја направиме една апликација или една платформа да за секого биде лесна за користење, затоа што сите имаме повозрастни луѓе дома во фамилијата или пријатели, никој никого не е обучил да користи Viber или да користи Facebook. Не поминувате курс за да знаете како да го користите. А и највозрастните од нашето општество лесно го користат. Никој нема проблем да знае како да се јави на Viber, му треба 2-3 дена да се поднаучи. Да му покаже внукот и така натаму. Целта и на апликацијата да биде толку едноставна. Да не ви биде потребно ништо како обука и предзнаење да вие можете да ја користите. Ќе биде напорно тоа да се направи, особено кога на програмери им кажувате дека треба да се симплифицира работата, да биде полесна, поинтуитивна. За нив е тоа тешко затоа што тие ја разбираат. И треба се им изгледа лесно. И се е тоа лесно. Копчевото не знаете кај се наоѓа, ама ако стиснеш тука, па тука, ќе стасаш до потребната услуга. Тоа го направивме прво на порталот. Навистина беше многу сложен за користење на прв поглед кога започнавме со работа. Сега е многу поедноставен, но со нови надградби и на порталот ќе гледаме и тоа да го направиме уште полесно и поинтуитивно, затоа што не е задача на луѓето да научат да користат. Задача е на државата да ја спушти топката толку да на сите им биде едноставно да го играат тој спорт. И тоа ќе биде наша задача и наредниот период. Не бегаме од тоа да отвораме и нови центри за услуги, сме ги зборувале многу пати.
за да ги доближиме овие алатки до граѓаните, за да им помогнеме на тие што не знаат, не сакаат, не можат, но тоа не значи дека треба да бидат сложени апликациите за користење. Го споменавте и услуги каде што буквално на едно место може да се најдат дигиталните услуги, што за почетокот би сакала да ги потсетиме граѓаните и да додадете што како нова услуга беше воведено, односно кои се услуги се дигитализира и што сега е достапно се во моментов. Да, јас мислам дека постојано имаме нешто ново и заборавам дека луѓето треба да слушнат по неколку пати што има на порталот и како можат да се завршат работата, иако податоци зборуваат дека од 1100 или 1200 месечни трансакции на порталот во моментот кога дојдовме во министерството, денови ве проверувам бројки, сега бројката се движи од 14500 до 15500 трансакции месечно. И тоа не се сезонски трансакции, да речеме дека сега има нешто па сите се закачуваат на порталот, туку луѓето го користат порталот постојано. Неколку клучни услуги кои што ги имаме, сите потврди за неосудуваност, казнена, кривична и прекршачна евиденција, многу важно за луѓето кои што потекнуваат од друг град, а живеат во Скопје или во не во градот од кој што потекнуваат, до сега мораше да одат во судот во градот од каде што се родени, таму да ја извадат таа потврда. Сега буквално за 5 минути ја завршуваат работата од сопствениот дом или на работното место. Потоа ни уверението за државјанство, исто така за 1 минута се добива уверението за државјанство. Сите потврди од катастар, клучните 5 услуги да речеме од катастар, се поврзавме со катастарот. Најнова услуга која што беше корисна за студентите за запишување година, тоа особено го користеа бруцошите оваа година, е образецот Вој 20 кој што го користи Државниот завод за статистика. Тоа е едно тефтерче кој што се пополнуваше секој пат кога запишувате семестар на факултет, а потоа се испраќаше во Завод за статистика, па Завод за статистика рачно мораше да ги внесува сите податоци, одлична соработка со Државниот завод за статистика, со која што целосно го дигитализиравме овој процес и полесно е за студентите, полесно е за службите на факултетите и универзитетите и за Државниот завод за статистика кој добива веднаш информации и тие информации им се агрегирани. Работиме на уште 5 услуги со нив за завршување година на додипломски студии. Тоа е поврзано се со студентите со процесот. Сите 6 услуги за студенти. Но ова отвори една кутија на можности со Државен завод за статистика да одиме во целосна дигитализација на начинот на кој што ги собираат податоците и да им помогнеме во овој процес. Таму навистина работат многу квалитетни луѓе и добро раководство и мислам дека ќе ни успеат да и други статистички податоци кои што се собираат да се собираат на овој начин и наредниот период мислам дека ќе имаме супер резултати и тука. Помалку користена услуга и веќе ја спомнам, можеби дел од граѓаните ќе ги интересира, потврдата за сопственост на моторни возила. Многу се користи на хартија. Голем дел од луѓето кои што продаваат возила или купуваат или работат во транспортни компании, историјат за сопственост на моторно возило и потврда за сопственост на моторно возило ги вадат хартијано, но се достапни на порталот и многу побрзо се вадат. Се надам дека и тие ќе бидат покористени периодов. Мислам дека беше лето кога ги промовиравме, па затоа не фатија многу приклучок. Сите изводи, матична книга на родени и венчани, се извинувам, не сите, од Управата за водење матични книги, сега правиме трансформација на таа услуга, затоа што ги слушнав граѓаните, се чекаше навистина долго, аплицирате за електронски извод од матична книга на родени и треба да чекате 2, 3, 5, 10, 15 денови да го добиете, недозволива ситуација. Затоа правиме транзиција да сите услуги од Управата за водење матични книги дојдат на националниот портал услуги Gov.mk и целосна контрола ќе има Министерството за дигитална трансформација и брзо ќе се издаваат. Се надевам ќе успееме да во наредниот период, здравје Боже, го направиме автоматизиран процес, да можете веднаш да добиете таа потврда, нешто што се случува на пример во централен регистар. Така што голем број услуги од 80 на почетокот, сега имаме повеќе од 200, околу 210. И наредниот период ќе промовираме, мислам дека до крајот на годината уште некои 20 на услуги ќе заокружиме бројката. Оваа година таргет беше да дигитализираме тоа што е најкористено од граѓаните и заради тоа можеби бројката не е толку голема. Лани дигитализиравме околу 100 за 7-8 месеци, но сега се фокусираме на тие што многу се користат и треба повеќе време да се реализираат. Го споменавте и че нам најавивте нешто поврзано со единствениот електронски број на граѓанинот. Се работи ли на тоа и што ќе представува? Дали тоа значи дека сите овие податоци ќе бидат собрани на едно место? Многу важно прашање отварате, ви благодарам за тоа. Ова е еден процес кој што ќе трае можеби 10 години. Ние податоци за граѓаните имаме по 11 категории и се чуваат во така наречениот централен регистар на население. Тоа е граѓаните некако замислат како еден вид на попис.
за сите нивни карактеристики, една база на огромна база на податоци. Таа виртуелно се чува, не е дека ние имаме на хартија или во компјутер, туку се повикува, ако имате право по закон да повикате некој податок за граѓанинот, од овие 11 категории ги добивате. Но немаше, за жал, легализиран начин, го имаше во еден правилник за единствениот електронски број на граѓанинот. Што е тоа да објаснам за граѓаните? До сега ние користиме единствен матичен број, МБГ, сите го знаат. Тој матичен број така е направен од времето на комунизмот да во себе содржи лични податоци. Датум на раѓање, месец на раѓање, година на раѓање. Пол на и одредените да и каде општината, да. И точно кој по редослед е издаден тој матичен број за тој конкретен ден. Според европските стандарди не е дозволиво да државата знае толку многу податоци по еден број за определен граѓанин без да има законски основ. А во моментот вие и во банка да аплицирате за нешто, тие ги знаат многу повеќе податоци од што нив би им биле потребни, на пример возраста или дали сте родени или во кој месец сте родени. Така што државите од регионот Хрватска прва успеа да изгенерира вакви броеви кои што се анонимни броеви, единствен електронски број на граѓанинот, и тоа го правиме сега и ние. Ние имаме веќе околу 250.000 вакви броеви за сите корисници на порталот. Затоа што како корисник на порталот вие го добивате тој единствен електронски број, но сега ќе го надминеме, ќе го надградиме тоа со менување на законот за централен регистар население, каде што ќе генерираме за сите кои што имаме податок во централен регистар население, за сите ќе генерираме единствен електронски број на граѓаниот. Потоа, втората фаза, малку потешка, ќе следува, затоа реков 10 години, во која што секаде каде што постои единствен матичен број, ќе го заменуваме со единствен електронски број. Тоа значи лични документи дека е во нив или во одредени лични документи? Транзиционно ќе го менуваме во доказите кои што ќе се бараат од граѓаните, во начинот на прибирање на документи. Практично цела една промена на системот во Хрватска до ден денес се уште не е укинат матичниот број на граѓанинот. Се користат двата паралелно, но секогаш кога ќе се смени некој закон нов, наместо матичен број веќе ќе се бара единствен електронски број за да ги заштитиме граѓаните од државата, затоа што и од други институции немаат право институциите секогаш да ги знаат сите овие податоци за еден граѓанин, а па на државата ќе биде многу лесно да има еден број со кој што го препознава идентитетот на овој граѓанин. За оние кои што патувале во Соединетите Американски држави, ова е тој така наречен Social Security Number, или по Европа е познат како PIN број, кој што е анонимизиран број. Тука нема да стои никакви податоци за месец од местото каде. Само овластените лица во некоја институција кои што имаат право да го знаат идентитетот на граѓанинот ќе можат да мачираат дека тој граѓанин со тоа бројче е всушност овој со ова име и презиме, оваа дата на раѓање. Кај сите останати ќе го имаат податокот кој што исклучиво им следува по закон. Ако сега ќе карикирам, ако на определена банка е важно годината на раѓање, ќе знае само годината на раѓање. Ништо друго од податоците од матичниот број нема да може да ги знае. Навистина долг, сложен административен процес, можеби издодавен за граѓаните, но многу значен затоа што подобрува и комуникацијата, интероперабилноста на институциите да знаат за граѓаните, да можат да ги порамнат податоците. Уште една алатка нова и услуга е е-фактурата, исто така беше најавена. Што тоа подразбира и каков е процесот, односно планот за имплементирање? Јас често зборувам, тоа е проект на Управата за јавни приходи и е процес кој што мора да заврши со целосна дигитализација на плаќањата во смисла на дигитализација на фискалните апарати и целосна дигитална фискализација, затоа што е-фактурата е само почеток или прва фаза на тој процес. Ние мораме да имаме во реално време податоци за плаќањата кои што се случуваат во државата. И да нема злоупотреба. Помеѓу делот кој што е кеш, делот кој што е картички систем, делот кој што е фактура и целиот тој склоп. За жал, Управата за јавни приходи многу години стагнираше во процесот на дигитализација од институција која што беше пред 15 на години една од најнапредните во процесот на дигитализација. Сега таа има 4 различни платформи кои што не комуницираат помеѓу себе, а граѓаните и компаниите се обврзани, сметководителите исто така се обврзани да имаат и постари компјутери по 10-15 години со стари оперативни системи, замислете каква е заштитата на некој оперативен систем 98 Windows, кои што ги користат исклучиво за комуникација со системите на УЈП, што е недозволиво. Прави напори менеджментот на УЈП, се надам дека ќе им успеат, дека се движат во тој правец. Ние не сме предводници на овој процес на е-фактурата, но ги консултираме
помагаме таму каде што сме повикани и се надам дека во наредниот период ќе успеат да го завршат тој процес на тестирање на e-фактура и од јануари ми се чини дека најавија дека ќе го реализираат. Им посакувам многу успех затоа што е многу важно за дигитализација на процесот на функционирање на приватниот сектор пред се. Во овој дел би поставила две прашања во едно. Прво, колку е и каква е соработката помеѓу институциите за целиот процес на дигитализација? Кажавме, некои си имаат проекти кои што си ги реализираат засебно, меѓутоа каква е поврзаност и колку е важна взаимната комуникација и размена на тие дигитални податоци? И втора работа, тешко ли беше да се дигитализира, бидејќи значаен број на алатки се дигитализирани, процес кој што се уште трае, некои процеси можеби ќе траат 10 години и можеби на граѓаните физички не го гледаат тоа, не е видливо како изградба на пат, не можеме на таков начин да го видиме, но би го почувствувале во нашето секојдневие, особено кога треба да имаме одредена комуникација со институции и вадење на одредени документи. Како одеше и тежок ли беше овој процес? Потребна ли беше многу голем ангажман, луѓе и се останато? Потребно е затоа што најмногу е политика, многу повеќе политика и политички одлуки да нешто се прави и приоритизација на што ни е задача во моментот, отколку што е техника и технологија. Техниката и технологијата е достапна. Наједноставниот процес е да се Македонија е покриена со интернет и тоа помага да вие со купување на некој понова верзија на вашиот службен компјутер, веќе можете многу голем дел од алатките да ги користите. Па дури и со постариот ќе завршите работа на определено време. Но клучниот елемент беше политиката. Многу долго време Министерството за информатичко општество и администрација, кој што порано постоеше, беше ставено на маргините. Во 5 години вие да промените 6 министри за ова министерство, најдобри да се, не можат да реализираат затоа што немаат авторитет и не може да го изградат просторот да некој им верува. Институциите не му веруваа на пораништото МИО, затоа што предолго време се случува промени и кога се случи промена, вие немате одржување на системите. Паѓаат системите, нема кој да се грижи за нив, нема кој да ви помогне, нема кој да ви даде совет, да изврши обука. Затоа прва задача која што се поставивме беше стабилизација на системите внатре во министерството. Да бидам сигурен дека ако промовирам определена услуга и одеднаш 100.000 граѓани ја побараат таа услуга, да не падне системот. И тоа покажуваат резултатите сега. Не исклучувам дека еден ден може нешто ќе се случи, грешки се случуваат, но покажуваат резултатите ако од 1000 трансакции месечно се качите на 14-15.000 трансакции и услугата е секогаш стабилна, тоа покажува дека на тој систем можете да му верувате. Истото морав да го промовирам и практично да го продадам на моите колеги министри и колегите директори на институциите, зашто? Затоа што тие требаше да почнат да му веруваат на Министерството за дигитална трансформација. Се искрено што ќе ја прекинам, вие требаше да поставите пример дека е возможно. Дека е возможно и дека нема да падне. Дека не е возможно само денес, туку дека ова ќе функционира. И неколку од колегите, особено министрите, излегува во пресред верувајќи ми лично мене затоа што ме познаваат како човек, дека ако кажам дека нешто ќе работи, ќе работи. И тие беа првите на кои што успеав да се потпрам за да ги имаме првите резултати. Штом дојдоа првите резултати, веќе и другите се приклучија на процесот и сега веќе мислам дека влегуваме во една многу подинамична фаза затоа што ние имаме 4-5 процеси кои што ги водиме или големи проекти да речеме кои што ги водиме, кои што лесно можам да им кажам на тој кој што веќе е закачен на порталот услуги и дава услуги преку нашиот портал, дека денес ќе имаме и нова алатка која што ќе му ја презентирам и таа ќе биде успешна. Не смееме да го изгубиме ова темпо и само со движење во оваа насока можеме да постигнеме резултати. Секако ќе дојде период 2026 ќе биде тоа, кога ќе ни биде потребна изградба, и опрема и изградба, но тоа е за следните 10 години. Тоа ќе биде градба која што ќе ни помогне да влеземе во новата ера. Но и сега во моментот ги имаме ресурсите да тоа го направиме и денеска. Еве една анекдота ќе ви кажам. Го подготвувавме законот за архивско работење, во кој што воведуваме целосно електронско работење, да имате можност како институции. И имаше жалби, да речеме, од останатите колеги, ние немаме принтери и скенери, вие не терате сега да се дигитализираме на целосно електронска архива. Велам, ако можеме да најмиме компанија која што ќе се грижи за ладењето, греењето, чистењето, оперативата во нашите институции, можеме да најдеме и компании кои што ќе ни изнемат најмодерни, најнови принтери, скенери. Не сме инфраструктурата да ни биде пречка во развојот. Политичкиот момент мора да биде преку тоа. Мора да ги направиме работите, а сето останато е логистика, за кое што тековно треба да се грижиме. Така што како што набавуваме сите овие ресурси, можеме да набавиме и тоа што ни е потребно, а веќе опремата
не е скапиот момент во развојот, повеќе е интелектуалната сопственост, кодерите, девелоперите, инженерите кои што знаат, разбираат, се добро платени во странство, ќе биде поскапиот елемент отколку што да ја купите опремата, веќе опрема има толку многу што и цените се прифатливи. Но во наредниот период ќе одиме паралелно и развој на системи и секако опрема. Ќе направиме тука една кратка пауза, но во вториот дел би сакала да се осврнеме и на сајбер безбедност и на она што е иднината поврзана со вештачката интелигенција и се останато во таа насока, но кратка пауза тука ќе направиме, реклами, па се враќаме назад за многу кратко. Добре дојдовте назад, почитувани гледачи, го продолжуваме разговорот поврзан со дигитализацијата, сајбер безбедноста, вештачката интелигенција, овие ќе бидат вторите теми што ќе ги разговараме вечерва. Министре, имавме една од работите на која што Македонија требаше да посвети внимание, беше сајбер безбедноста. Ова подразбира безбедност во делот на државата и дел од институциите колку се безбедни, односно колку податоците со кои што располагаат институциите се безбедни. Ние во минатото гледавме веб страници на некои министерства каде што може буквално се што да се види со тоа да се загрози безбедноста на податоците. Имавме и упади во системот, меѓутоа каква е сега состојбата и треба ли да стравуваме да речеме за нашите податоци? Состојбата е динамична и граѓаните треба да бидат спокојни. Сите системи кои што ги оперира Министерството за дигитална трансформација редовно се тестираат, правиме и надградби, постојано правиме менувања на позиционираноста наша, соработуваме многу со една естонска агенција, соработуваме многу и со домашни експерти и секако со нашите пријатели од Соединетите Американски држави кои што ни помагаат да бидеме секогаш свесни што се случува. Напади ќе има, сигурно. Нивниот број на светско ниво се зголемува, затоа што ова е новиот мек стомак, да речеме, на државите. Ако, за жал, порано, не само претходната влада, туку генерално политиките не биле во насока да се размислува кога се гради архитектура на еден систем, да се града и безбедност и отпорноста на тој систем, затоа што сајбер нападите биле во насока заради грешка на внатрешната архитектура. Не се случувале надворешни напади, барем не во минатото во толков голем број. Кога тие започнуваат секојдневно да се случуваат, оваа тема станува се поважна и поважна. И интересно е на дигиталниот самит следната недела, дури 3 панели ќе бидат посветени на сајбер безбедност. Иако имаше коментари и од нашите колеги зошто толку многу теми, затоа што преголем беше интересот и на компаниите и на владите да зборуваат на овие теми, да ги отвараат сите аспекти. Зашто реално и е нешто на кое што треба да се обрне внимание. Конечно станува тема која што мора да внимавате од самиот почеток. Кога развивате одреден систем, мора да внимавате на неговата безбедност и отпорност и постојано да го тестирате. И сега ако забележите во новите проекти кои што ние ги развиваме или новото одржување на старите системи, ние сегде предвидуваме елементи на сајбер безбедност. Редовни тестирања, надворешни тестирања, надминување на недоследности, на недостатоци, на грешки кои што се појавуваат, и тоа е еден елемент кој што постојано мора да се внимава, за разлика од порано кога и да заборавите година дена одржување или да не купите определена лиценца, сте можеле да поминете. А сега толку се софистицирани напаѓачите и од бизнис секторот кои што сакаат да приходуваат од тоа и од некои државни и недржавни елементи кои што имаат други цели, што веднаш следат кога некој нема лиценца, несоодветна лиценца, да нема соодветна заштита и можат веднаш да го нападнат. Бекапи, второстепени, третостепени заштити на лозинките се навистина елементи на кои што сега многу со големо внимание се пристапува, и со донесувањето на законот ние навистина поставивме еден можам да кажам стандард во регионот. Први со Црна Гора го донесовме измените на законот. Ние по прв пат донесовме закон за сајбер безбедност, усогласен целосно со НИС-2 директивата на Европската унија, многу нова директива, кој што јас го нареков дека не е напишан сега да се реализира за еден месец, навистина комплексен закон, бара многу ангажман од сите нас, но е нашиот патокас и акционен план за наредните 3, 4, 5 години што мораме да направиме за да имаме резултати. Во моментов додека трае подготовките за самитот, дел од тимот во Министерството се подготвува за изградба на владиниот ЦИРТ.
тоа ќе биде центарот за одговор на сајбер инциденти, кој што ќе мониторира каква е состојбата во сите министерства и ќе реагира по потреба кога ќе се случуваат недостатоци, за да не ни се случи да тоа го правиме, сега го правиме на многу адхок начини со ова ќе биде нешто што ќе е постојано на вработените. Така има стандардно вработени лица во секторот за сајбер безбедност кои што ќе имаат задача да мониторираат постојано, да следат што се случува во сите институции. Прашавте за веб страниците. Јас бев критикуван како министер зашто имам министерство кое што нема веб страница, Министерство за дигитализација без веб страница. Одлучив да немам моја веб страница за која што можевме да направиме буквално за една недела, туку развивме еден проект за веб страници на сите министерства. И тој проект е скоро завршен, мислам дека уште една-две веб страници се подготвени се, но треба да се пуштат, кој што ги унифицираше. Стандардите за безбедност на сите нив се унифицирани, пристапот на граѓаните е многу лесен кон нив и е ист независно на кое министерство се наоѓате. Сите информации кои што ви се потребни се достапни на истите места, каде што би биле кај било кое министерство, а сите пак тие се поврзани со порталот за услуги и веднаш можете да се движите кон порталот за услуги, порталот на Бирото за јавни набавки ако ви интересираат јавните набавки и делот со вработувањата и конкурсите кои што исто така на посебен портал, но визуелно вие се движите на еден ист систем. Доброто искуство од овој проект не натара да развиваме втор проект кој што исто така сега започнува, малку ќе одложиме заради изборите. Тоа ќе бидат веб страници за општините. Имено од 80 општини најдовме дека половина од нив имаат застарени веб страници кои што немаат одржување, не знаат како да ги одржуваат, тешки се за менаџмент и за полнење, имаат специфична да речеме безбедност или нема доволно ниво на безбедност и решивме да им понудиме ние темплети и образци за веб страници за оние кои што сакаат. Секако има и општини кои што развиле и се добри, но на овие ќе им понудиме ние кои се заинтересирани да се пријават, ќе имаме јавен повик и ќе ги изработиме за нив. И на тој начин ќе имаме па унифицирано и од министерствата и од општините унифициран пристап. Се појавија барања и од агенции кои што се на централната власт. Мислам дека ќе успееме во овој проект да ги вградиме и дел од тие централни институции како што се. Да, ова звучи доста поедноставено каде на едно место ќе можат сите така информации да се соберат. Кога зборуваме за дигитализацијата и за модерното време во кое што живееме, па и за иднината во следните, да речеме, 10 години, неминовно е да се отвори прашањето за вештачката интелигенција. Како стоиме како држава на ова прашање? Се планира ли некоја регулација? Планираме ли некој начин да го развиваме тоа и слично? Како стоиме во овој дел? Да, ова е предизвик за сите нас. Јас сум поборник на нешто што го слушам во приватниот сектор, дека ние мораме да тестираме пред да регулираме и да пробуваме, да грешиме, да учиме пред да сме сигурни што сме регулирале. Така што првиот елемент ќе биде столбот 4 во националната ИКТ стратегија кој што е во владина постапка, кој што зборува за нови технологии и вештачка интелигенција и од незе ќе произлезе стратешки акционен план конкретно за примена на вештачка интелигенција во јавниот сектор. Еден од елементите е се етичките стандарди за примена на вештачка интелигенција кои што ќе ги донесеме и ќе бидат патоказ како треба да се користат постоечките алатки кои што стојат на располагање на сите нас. Паралелно со тоа аплицираме на еден проект во Европската унија за изградба на првиот голем јазичен модел на македонски јазик. Ние имаме една специфична ситуација заради малобројноста на македонскиот народ и немањето голем број на говорители. Ние немаме единствен голем јазичен модел. Имаме тест јазични модели, јас ги нарекувам, во различни институции се развивале на различни факултети, за потребите на факултетите, сите се добри, сите се квалитетни, но немаме еден унифициран, голем, крупен ваков национален проект и наша задача беше да ги поддржиме факултетите од Универзитетот Свети Кирил и Методи, но и други партнери кои што ќе ни се приклучат да развиеме еден ваков голем јазичен модел, затоа што ова е начинот на одбрана на македонскиот идентитет во 21 век, во векот на вештачка интелигенција. Мораме да се заштитиме од штетни наративи од странство, да се заштитиме од културолошки напади и обиди за асимилација, кои што сега се случуваат тука, преку моделите на вештачка интелигенција. Еден од овие професори со кои што разговарав ми вели дека младите според некои истражувања 30% им веруваат на ChatGPT, а само 15% на Google. Така што дури и пребарувачите веќе го губат приматот споредено со овие модели на вештачка интелигенција и кога ќе прашаат нешто на ChatGPT, сега го кажав, ама се однесува и на сите други, тогаш му веруваат безрезервно. И што не треба да е така? Што не треба да е така, но ако вложите како држава во
тоа да го перете мозокот на вашите соседи преку ChatGPT или преку другите вакви модели на вештачка интелигенција, другата држава ризикува да биде нападната на овој културолошки цивилизацијски начин. Замислете да имате 5 национални телевизии во Македонија кои што зборуваат дека Македонија не треба да постои, дека македонскиот јазик не постои, тоа го прават постојано. И сите им веруваат на нив. Или имате еден весник во државава и сите веруваат во тој весник, а во весникот пишува дека Македонија не треба да постои. Тоа е истото со моделите на вештачка интелигенција. Сега ги користат во држава, се користат 4 или 5 светски. Ако тие ви продаваат различна, нереална, неточна приказна, тенденцијата на новите генерации е да им веруваат и да не препроверуваат. Како порано што луѓето и веруваа на Википедија, без да ја проверат. Како што некогаш верувале на Енциклопедија Британика или верувале на некојот војаклија како лексикон, да речеме, во некое друго време, или како што верувале на главната национална телевизија во времето на комунизмот. Тоа се вестите, тоа се информациите што ви се даваат и верувате само на тоа. Кај вештачката интелигенција има една опасност од овие јазични модели да тоа се случува, едноставно информациите ги добивате од еден или два канали. И тие... Треба ли да најдеме начин како да ја храниме таа вештачка постоечка Тоа ќе биде клучно во проектот, да се изгради голем јазичен модел со точни историски, цивилизацијски, културолошки, јазични податоци од македонските државни научни авторитети, и затоа ќе мораме, проектот најмногу ќе биде дигитализација на тие ресурси. Ние и недоволно ги имаме дигитализирано нашите лексикони, нашите речници, литературата на македонски јазик, македонската историја недоволно е дигитализирана сите овие години. Прва задача на проектот ќе биде тоа да го дигитализира, а потоа да го нахрани, убаво кажавте, јазичниот модел со овие материјали. Ова подразбира дека се што имаме како архива низ историјата, низ годините, што е во некоја пишана форма останата, нели, архивирана, ќе биде дигитализирана и на тој начин вештачката интелигенција ќе ги прибира податоците, ќе ги добива информациите, ќе ги пласира на тие што пребаруваат. Токму така, тоа е првиот елемент или првата фаза на овој проект, затоа што по тоа што научниците, професорите кажуваат, моделот, техниката, методологијата, архитектурата на моделот многу полесно се пишува и се прави отколку што ова хранење со податоци и хранење со доволен број податоци кои што може да се верификуваат, точни, прецизни, со точни извори кои што ќе треба да бидат извор на овој јазичен модел. Во делот на вештачката интелигенција и дигитализацијата, генерално оно што прашање кој што се поставува, особено во делот кога одредени услуги се дигитализираат и се употребува вештачката интелигенција сега и во иднина, станува збор за загрозување на работните места. Колку се загрозени работните места, велам, на македонските граѓани со процесот на дигитализација или пак со вештачката интелигенција? Треба ли да стравуваат или пак треба да се прилагодиме на новите услуги, па на некој начин и да направиме чекор во нашата, поинаков чекор во нашите кариери и работни опкружувања? Кажав скоро на една конференција, ама го прочитав, не е мој исказ, дека вештачката интелигенција нема да ги замени работниците, но работниците што користат вештачка интелигенција ќе ги заменат оние кои што не користат. Треба да бидеме свесни дека се наоѓаме во време на револуција на вештачка интелигенција, потпомогната од вештачка интелигенција, и ако времето на транзиција од пишувањето на хартија кон пишувањето на машина за куцање до компјутер траеше 30 на години, ова ќе трае помалку од 5 години. Многу брзо. Процесот или прозорецот на транзиција ќе трае многу кратко, а ќе биде многу драматичен. И е веќе многу драматичен. И паметните вработени и во јавниот сектор и во приватниот веќе користат алатки на вештачка интелигенција. Зошто велам паметните не се ослонуваат или не користат исклучиво само тоа, туку ја користат како уште еден дополнителен ресурс, кој што им го скратува времето. Така, како алатка не многу. Кој што го скратува времето на работа, кој што помага при работата. Грешка прават оние кои што исклучиво на тоа се ослонуваат и исклучиво користат алатки на вештачка интелигенција, но грешка прават и оние кои што воопшто не користат. Така што јас се обидов, се уште е блокиран заради јавната набавка, да имаме лиценци за сите модели на вештачка интелигенција кои што постојат во нашето министерство, за да бидеме министерство кое што ќе ги тестира овие алатки и кое што ќе учи и ќе греши и на тој начин ќе ги напишеме и етичките стандарди. И се надевам дека во наредниот период ќе успеам да го издействувам тоа, затоа што квалитетните вработени им се потребни алатките за да бидат побрзи, подинамични. Секогаш кажувајќи дека да, овој пасус, овој текст, овој извештај го направи со помош и на вештачка интелигенција. Но оние кои што нема да проверуваат, кои што нема да бидат внимателни, кои што нема се
да се сеќаваат на тоа што го научиле како образование, туку само ќе примаат од овие модели, секогаш ќе грешат. Секогаш ќе ги прават грешките затоа што овие модели не се совршени. Многу понесовршени се од човечкиот мозок се уште и треба тој момент никогаш да не го изгубиме од предвид. И да не го заборавиме и кога ја користиме да знаеме дека сепак човекот е. Мислам дека суштинско прашањето на моралот и етиката. Моделите на вештачка интелигенција не знаат и никогаш нема да знаат што е добро, што е лошо. Тоа е наша задача како нивни корисници, да не дозволиме доброто и лошото да ни ги одлучува некој перплексити, да го спомнам некој друг, да не биде дека го спомнам цело време истиот модел. Не треба да дозволиме да компјутерот решава што е добро, што е лошо за нас. Во делот на процесот на дигитализација, да речеме во вашето министерство, што се случуваше на пример кога некој дигитализиран процес го работеше некој човек? Што се случуваше со тој човек? Чисто да објасниме како пример што се случува и на кој начин се врши дигитализацијата без да се загрозат работните места. Заради немање одржување ова таза се случи, заради немање одржување на системот, ние немавме систем на документ менеджмент, на процесирање на документи и предмети, се допред 1 месец. И колегите во архива, кои што претходно во минатото министерство работеле на електронскиот систем, година дена работеа на хартиена архива. Незамисливо за Министерството за дигитална трансформација, но јас секогаш искрено кажам од кај сме почнали. И тие запишуваа со бројче во тетрадка, кој предмет стигнал, точното бројче го заведуваа, па 2 пати, па се сгрешува, па се поправи и така натаму. Од 1 септември го воведовме повторно системот на електронската архива. Сега тие вработени имаат за задача да ги распределуваат предметите по сите други корисници, да ги внесуваат предметите за прв пат кои стигнуваат кај нас, се уште за жал сите хартиено, да ги внесат. Системот сам им задава бројче, но тие треба да кажат каде тој предмет треба да оди, кој е одговорен за тој предмет и тој предмет да се распредели. Истите тие луѓе потоа се задолжени да излезните документи кои ќе се подготват, а со тоа почнуваме од најверојатно 15 октомври ќе почнеме со целосно дигитално работење без користење хартија. Тие ќе треба бидат задолжени да знаат каде треба да ги испратат овие документи, тоа соодветно да се грижат за системот. И вториот елемент кој што овие луѓе го работат и веќе одлично го прават, им помагаат на своите колеги во архивите на другите институции, практично вршат обука како тие да започнат да ги користат овие системи. Така што мислам дека за секој добар работник, работа ќе има дури од повеќе како доаѓа дигитализацијата, но ќе мораат да развиваат нови вештини, да учат нови работи. Впрочем, како и секој вработен во приватниот или државниот сектор, мора да напредувате и да учите, а секој вработен кој што претходно работел некоја мануелна работа, дури поинтересна ќе му биде работата, позабавна, попредизвикувачка и ќе може да учи некои нови работи кои што ќе му користат секако и во приватниот живот. Така што јас мислам, можам да гарантирам за Министерството за дигитална трансформација, не само што ниту еден нема да го изгуби работното место, 160-70 вработени имаме во моментот, туку сите од кога сме дојдени добиваат многу повеќе задачи отколку што добивале претходно, дури некои малку се жалат, но задачата и во администрацијата треба да биде, се согласувам за рационализација, но таа рационализација треба да биде во насока да им даваме повеќе задачи на вработените или да работат работи со кои што ќе придонесуваат, а не по секоја цена дека треба да се бркаат луѓе од работа. Последно ќе искоментирам, знам дека некои предлагаат да се дадат субвенции на вработените кои што сакаат да одат во приватниот сектор. Така ќе ги изгубиме најдобрите работници во јавната администрација кои што се подготвени да преземат ризики да одат во приватен сектор. По мене треба да работиме на обука, тренинг, но и казнување кога е потребно, дисциплинирање на вработените кои што не работат доволно, кои што не си ја заработуваат платата во јавниот сектор и да им даваме вакви задачи. Задачи на учење, на стекнување нови вештини, на користење на дигитални алатки, затоа што навистина алатките стануваат се полесни за користење и треба сите да ги користат. За крај на ово гостување би сакала да ја видам вашата визија каде гледате Македонија, имајќи предвид сите овие податоци кои што ги споделивте со нас, каде се движи Македонија, каде ја гледате во рамки на овој дигитален свет? Па ја гледам како држава со нула ситна корупција, со брзи ефикасни услуги за секој граѓанин, со брзо отварање на компанија, во која што иновацијата, претпремништвото ќе го водат процесот на развој. Држава во која што не поминувате време пред шалтери, поминувате време работејќи со вашите пријатели, со семејството, дружејќи се, создавајќи нешто убаво, и држава во која што државата е сервис на граѓаните и државата овозможува повеќе за своите граѓани, а тоа го прави на полесен, поефикасен начин со помалку трошоци. Гледа да не го спомнав зборот дигитализација ниту еднаш, затоа што сметам дека
ефектот, целта, визијата треба да биде оваа. А дигитализацијата е алатката, моторот кој што треба да не донесе до овие состојби. Ви благодарам многу за вечерашното гостување. Благодарам многу на можности и ги поканувам сите ваши гледачи да го следат и дигиталниот самит. Ќе може ли да го следат дигиталниот самит? Ќе може да го следат, тоа ете не го кажавме, на нашите дигитални платформи, на Facebook, на YouTube и на јавниот сервис ќе биде првиот дел од самитот достапен во директен пренос. Тоа значи дека во реално време ќе може да гледат се што се така, што се сите случува панели, физички купно таму. 12 панели, ако не се лажам, може и повеќе, достапни онлайн на сите наши дигитални платформи. Супер, одлична можност да може да се уверат во се ова ние што го зборувавме вечер. Уште наш благодарам. Благодарам на можноста. Поздрав до вашите гледачи. Почитувани, јас ве поздравувам од тука, ви посакувам убав остаток од денот, убав викенд пред вас и секако не пропуштете можноста на 1-2 октомври во живо на социјалните мрежи, така беше и на јавниот сервис да го следите дигиталниот самит на Западен Балкан. Поздрав!